Започна изградбата на велосипедската патека покрај реката Брегалница, која ќе се движи долж постоечката пешачка. Истата ќе ги поврзува Ново Село и населбата Балканска. Станува збор за инвестиција од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните, во вредност од 10 милиони денари. Ја завршивме целокупната тендерска постапка. Избрана е фирма понудувач, односно најевтин понудувач, која што во наредните недели и месеци ќе ја работи оваа пешачка патека. Освен изградбата, градоначалникот најави целосно осветлување на патеката од населбата 8 Ноември до населбата Балканска и реконструкција на веќе постоечките светилки од Ново Село до 8 Ноември. Освен тоа, најави и други проекти во ова подрачје. Ќе се додадат и дополнителни содржини, детски реквизити, парк за домашни миленици, за кучиња. Планираме во понатамошна фаза да се изгради и еден скејт парк на овој потек. Изградбата на патеката се очекува да заврши пред почетокот на летото, односно за два месеци. На овој начин ќе се обезбедат две паралелни патеки, една за пешачење, а друга за возење велосипед, со што ќе се зголеми и безбедноста на сите рекреативци.